Бришење на процент од 20% за права на албанците во Уставот, односење на Законот за државјанство и странски мониторинг за монтираните политички процеси во државата. Ова се трите услови на Алијанса за албанците за да прифатат влада на широка коалиција. Аргументираат дека процентот ја ограничува уставната положба и стекнувањето на одредени социоекономски права на албанците и бараат политичарите да си го остварат ветувањето што им го дале. Имавме одредени декларации од премиерот Заев и од председателот на ВМРО, дека и они не се согласуваат со таква дефиниција. И еве, ние ги повикуваме нив да практично, во реалност, ја докажуваат нивната декларативност, дали реално стојат зад ова декларација или го манипулират јавноста, како и со други теми. Вице-премиерот груби со одговор дека опозицијата отвора големи теми за кои нема капацитет да ги реализира. Такво нешто вели би можеле да постигнат само ДУИ во партнерство со СДСМ и ВМРО ДПМНЕ, но нема потреба. При подготовката на Охридскиот рамковен договор беа вклучени експерти, најдобри светски експерти од Соединетите Американски држави и од Европската Унија и изнајдоа формула за адекватно застапување на правата на сите заедници. Стекнатите права се неповратни. Од ВМРО-ДПМНЕ не сака да коментираат, ке се произнесат ако го добијат предлогот, но и ке го чујат мислењето на сите други партии. Социјалдемократите пак одговорија дека отворањето на Уставот е сериозна работа и не може да се третира како дневна политика.